Според податоците на Државниот завод за статистика, природниот прираст изнесува 782 лица, што значи за толку лица бројот на живородени деца е поголем од бројот на умрени лица. Висок наталитет има општина Чаир, каде се родиле 263 деца, а во истиот период починале 145 луѓе. Во општина Тетово се родени 309 деца, а починале 183 луѓе. Во Куманово се родиле 289 деца, а починале 244 луѓе. Во Струга се родиле 205 бебиња, а починале 105 луѓе. Во другите општини бројот на родени деца е помал. Намалување од 1,6 одсто е забележано и во бројот на умрените лица во второто тримесечие и изнесува 4777, а од нив 55 се умрени доенчиња. Во вториот квартал од годинава биле склучени и 3194 бракови, што е за 14,6 одсто помалку од лани. Во овој квартал се регистрирани и 279 разводи.